После ребрендирането на партијата во јануари месец 2001 година имавме неколку така наводно кажано пријателски предупредувања, објавување од владата во која што ни беше кажано дека мора да го тргнеме руското знаме и македонското знаме со 16 кракото сонце. Од наша страна децизно беше кажано дека за тоа нема никаква законска основа бидејќи користење знаме на странска држава во партиски простори не е забрането со ниједен закон, а исто така и со ниједен закон не е забрането користење на македонското знаме со 16 кракото сонце. И ние во тој момент верувавме дека работата е завршена. Ги убедивме и обаче дека тоа нема законска основа, меѓутоа непријатно бевме изненадени пред известно време кога од страна на владиното предпријатие за стамбени деловен простор ни беше пратен допис во кој што се кажува дека денеска 3 септември во 10 часот со асистенција на полицијата ќе има тргнување на руското знаме и 16 кракото знаме македонско и наше иселување од овие простории. При тоа заедно со овој допис од јавното предпријатие беше доставен наводен имотен лист кој што дава сомнеш дека е фалсификуван и тоа од следниве причини. Како што може да видите, овој имотен лист се однесува на улица Даме Груев, зграда број 1. Меѓутоа, како што може да видите, ова е Даме Груев, зграда број 10. Исто така, значи во централниот регистар партијата е регистрирана со адреса Даме Груев број 10 и знаете во централниот регистар за да се регистрира одреден правен субјект треба да има валидни докази. Ние направивме една проверка од наша страна, видовме дека зградата број 1 е зградата Карши собрание. Е сега интересно што таа зграда исто така е на поранешно центро, а и оваа зграда е на поранешно центро, меѓутоа очигледно овие со овој фалсификуван имотен лист сакаат со еден лист да земат две згради. Значи овој упис што е направен од страна на јавното предпријатие за стамбени деловен простор е незаконски. Како што кажав, се работи за сосема друга зграда, а што најпоинтересно, внимавајте, основот за упис на оваа зграда е договор од 5 месец 2006 година. На обичните луѓе им е јасно дека договор, кога има промет на недвижности, мора да се завери кај надлежен орган. Во тоа време немаше нотари, се заверува во судот и, како што гледате, се работи за државен орган, јавно предпријатие за стамбени деловен простор, со кој што имаат правни служби. Меѓутоа, тука е наведен договор кој што не е заверен никаде, кај ниту еден орган. И сега што е најинтересно, внимавајте, овој договор од 96-та година, сега пред 3 месеци, е заверен кај нотар известна Весна Стојчева. Значи, после 22 години јавното предпријатие за стамбени деловен простор заверува договор кај нотар кој што дава основи за сомнеш дека е направен фалсификат и во оваа прилика да искористиме да го повикаме јавното обвинителство. Да го испита овој случај, значи поентата е дека со овој упис е направен флагрантно кршење на законот. Инаку што се однесува за нашиот валиден основ за престој во оваа зграда е на центро, на поранешно АД центро кое што во стечената постапка која што се води преку 20 години го врати имотот во стечената постапка и како што може да видите тука на огласот од 2006 година. Значи пред 12 години ние како единствена Македонија, поранешно Народно движење за Македонија, конкуриравме на овој оглас и ги земавме нашите простори што ги користиме сега тука, значи фактички ние сме тука повеќе од 12 години. Така да за овој фалсификат значи ние ќе ги известиме и соодветните надлежни органи, меѓутоа во оваа прилика сакам да кажам дека ја повикуваме власта да престане со овие ефтини манипулативни трикови, со овие закани. Ние нас не е јасно која е причината, бидејќи сега за неколку дена не најавуваме ќе почне нашата кампања. Македонија бойкотира, низ цела Македонија, во која што знаете единствена Македонија е во кризниот штаб со 28 организации за бойкот на референдумот. Владата не може да не спречи, бидејќи референдумот ќе успее. Македонскиот народ масовно ќе го бойкотира овој референдум, а од друга страна од аспект на нашата партија ги повикуваме да се вразумат, не е добро од позиција на власт да прават вакви притисоци, бидејќи да претпоставиме што ќе се случи, ние еве како единствена Македонија, како нова легална власт која доаѓа, што треба да направиме тогаш од позиција на власт? Дали тогаш треба да одиме горе на Бикачка и да го запалиме седиштето на Социјалдемократскиот сојуз од позиција на власт? Меѓутоа не е тоа смислата на политичкото делување, затоа ги повикуваме да се вразумат, да престанат со овие ситни политикански закони. Ние нашиот имот тука, нашите седишта ќе го браниме со сите средства, бидејќи законот е на наша страна. Така да ве гледате, најавија во 10 саат, од ги нема да дојдат, ние ги чекаме тука. Меѓутоа, бидејќи овој допис до новинарите ние го пуштивме уште синоќа, најверојатно во владата веќе го разгледале. Веруваме дека се вразумат, така да веруваме дека ќе престанат сите овие притисоци, а од друга страна, ако престанат, ние веднаш денеска ќе поднесеме и тужба за нарушено владение.